Фирмата која ја изработи модуларната болница во Тетово има рок од 5 дена за да ги санира инфраструктурните проблеми кои го кочат отворањето на истата. Веќе подолго време се очекуваше отворање на болницата со оглед на тоа што во Тетово и околината има голем број на население, а градот не беше исклучок во листата на места каде што бројот на ново заразени секојдневно е висок. Од менаџментот на Клиничкиот центар во Тетово велат дека вчера се одржал состанок со претставници од Министерството за здравство, пошто се одредил рокот за поправање на грешките и конечно пуштање во употреба на болницата. Вчера е направено примопредавање на објектот од страна на фирмата, Министерството и ние. Има забелешки при примопредавањата спрема работите на фирмата, дадена им е рок за 5 дена да се санира тие грешки што се направени при изградба на истава модуларна. Се чека, значи, после 5 дена и да почне и централното снабдување со кислород на истото модуларна болница. Електричната енергија и водата се пуштени, а по санирање на инфраструктурните проблеми најавено и обезбедување на централен систем за кислород за болницата. Сме во контакт со фирмата, фирмата што може да го стави во употреба системот, централниот систем на кислород, ни рече дека за 2-3 дена може да се постави системот за кислород, пошто веќе системот ни доаѓа до инфективно овде и е многу блиско за да се поврзе. Модуларната болница зафаќа простор од 590 метри квадратни и располага со 35 легла, лабораторија, чекална и тоалети. Доколку нема дополнителни проблеми, се очекува следната недела да биде пуштена во употреба.